Sedni, domaćine. Sedni, domaćine. Sedni, domaćine. Što govori sedni, domaćine? Što sedni? Što sedni, domaćine? Da, jadeš, domaćine. A mi lep, lep. Eve za lep trgnav. Što je ovo? Što je ovo, mori? Kakva domaćinka si, mori ti? Vaka li se krpi? Pogled, dub, a mi... Su dubki, abe kako može? Što praviš cel den? Abe zemi nešto raboti. Bože gospode, Bože gospodi, kaja najdob. Prosto je, majčičke bogorodičke, prosto je, majčičke bogorodičke, kaja najdob, bre. Odi, hajde, odi, hajde, odi, hajde, odi, hajde, Bože gospode, a bre, trpe. I včera, mori, i včera na ta svadbata. A, kaj si, evo da ti kažem. Eve me. Što na svadbata? Mi včera na svadbata. Bivaše li, mori, da me dupi so lakto dvaka, da me dupi, ovde džiger me napravi, ne može da se zavrtam, nokeska, vospijenje to, ne mi ode, ne može vse na ova, na desnata strana ležem. Zašto? Zašto lugeto dojdo? Da se odime ne, porano otim. Zašto da se odime porano? Pa, mi lugeto ne pokanja, donesu a karta so rakija. Tako aha, taka. I da, a mi oni ne pokanja za da im napravime čest, mori. Ama minati otpad. Minati otpad. Mi se luteše zašto mnogo sme sedele, pa... A mi ti koja zalegna tamo kako da beše zalepena na stolčeto. A? Taka še i da si legniš. Ajmo ti donesi lep. Eve. Bože, gospodi. Prošte ovaj majčke, bogrodičke, ama ova ne se trpi, be. Ime to trpe mi go dale, ama samo za da trpam. Kako ne ja smeni, be, kako ne najdu nekoja druga, nekoja pomlada, nekoja puva može da si najdam. Ete ti, će si odberiš kako što treba. Uvaja. Poveli domakine. Poveli domakine. Abe, što sum ti jas, tada me povelaš ti mene, a? Gostin sum. A? Poveli domakine. Evna. Bože, gospodi, da imam nekoje drvo, nekoj stapta da udram. Kako mori evena? A? Ja sam prosjak ta evena da mi se istresuva štuka taka na mene. Oh. Bože, gospodi. Ajde, ajde. Ajde, odi tamo. Odi tamo. Torbata za... Donesi lep, ću odam naliva. Gotova je? Što? Što? Of, što je ova? Što je ova, mori? Što je? Mi, ova pastrma li je? 2 kila sol si slavila natre. Presoljeno, ne se jade jadenjevo. Ama včera mi reče deka ti bilo nesoljeno i včera jas... i beše nesoljeno. Včera beše nesoljeno, ne se jadeše, denes presoljeno. Merka, merka treba da se torbata da ti... Torbata sole, ajde. Ajde. Oh, lele, mori majko. Aj, belki tamo naniva. Nema da. Daj. Ajde. Ajde, poveli. Čekaj, poleka me, šo poveli? Šo je ova? Šo je to? Ova kamenja si mi stajala vnatre? Ne. Lep li je? Ne, lep ima. Lep. Samo lep. Lep. Samo lep. Samo lep, samo su lepli se pratja mori na njima. Mi ja tamo treba da umrem, treba korenja da jadam su lebov, a? Lepi! Što i ne, dosta. Dosta, ne možem da te slušam. Bože god, ne možem da te slušam. Odam i slušaj što će ti kažem. Koga će se vratam? Ovde da bide svetnato, isčisteno izmet i dvorot. I dvorot do sred celo ako treba će go meteš. Nemoj jas koga će se vratam da premetuam po tebe. Taka da znaš. Hvala mu na Boga. Otide. Uf. Da izadam jedan zalak na rat. Au, ke me umre čeko. Uba. I ti imam za završi fesu kopanje to. I sad si rešim da se vratam doma. Znaš i takav, vrvam srecelo i... Slušam, ženska nekoja pišti. I se čudno, pa ne znam od kaj dođa pištenjeto. Se vrtam levo, se vrtam desno, se vraćam nazad, pa odam napred. Nikako ne možem da uznam od koja
страна, а да чека да седам. От која страна доаѓа пиштењето? И се што пресбри? Од каде беше? Што? Пиштењето од каде беше? А чекај полека бе, што брзо ќе ти кажам. На стејца. Јас полека се доближувам до низиниот двор, ѕиркам преку плотот што ќе видам Стојанке Митрејца застанала до бунарот. А ти ја знаеш Митрејца? Долве на она шо лани, не лани, не. Преклани беше многу болна, падната в постела. Божин шо го најде лекот, а лекот... Леко да те види без пари, мислам, ама треба да го знаеш. И сега там, Митрејца, Золва ја мислам на... А, Золва да ли пишташе? Која Золва, мој пати? Каква Золва? Шо те спопаднала са Золва и на стејца пиштеше, знате. Земала во една рака, тиква една земала, во другата една крива крастајца. И, шо представи, че се пиш дрва? Чекай, ти шо? Мислиш ли на нива да одиш? Па делот си отиде, сама ли ке се заврши работата, ајде! Абе, кога не су ме заврши работата? Чекай да ти докажам, Стојанке. Значи, на стејца, држи во раката, шо сакав да кажам сега? Абе, ти, што крсметки има бе ваква жена да ми се падне бе? Нит ми го даа зборот, нит ми го зема зборот. Ти ме слушаш ли мене или не ме слушаш? И како не ке сум те слушала, те слушам, де те слушам. Ајде, оди сега и кога ке се вратиш ке ми кажеш и за Настејца, и за Митрејца, и за Дома, и за... Боста моли, да ме чвенко, чвенко те ме дозбор не може доди. Ти се разпрема тога, пата, рутара, мам ќе, тука ќе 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 ќе. Е, комшија, добар ден. Како денес, арен ли си? Ке ти се, бе, кај си, најгаве. Бе, како, бе, што ти е тебе? Абе, што ме прашуваш, како си, комшија, арен ли си? Шо е, работа ли ти е тоа, бе? Абе, остај ме, гледаш ти, седам овде на камено, си ужива, убо. А ти шо сакаш, не арен да бидам? Ао, ге си работа таму? Амам, бре, комшија. Абе, вчера поминав. Добар ден, не ти кажав. Па се налути, оти не сум ти кажал. Добар ден, да не сум ти лут, да не си ми сгрешил нешто, 300 работи ми знакажа. Ами како? Абе, види, оооо, па уште. Слушај, јас ако сакав некој вака да ми стои на глава, да ми виси и да ми кажува, ќе ја слушав онаа моја на дома шо има уста како чорапа. Ај, врви си по сокаков, ни те гледам, ни те закачам, терај работа, бегај, ами гледај си работа. Нам ќореден. Кој ме тепаше по уста да застанам со него да зборувам? Како да не знам каков е? Не, друг пат, кога ќе го сретнам, ќе си ја свртам главата и ич муавет. Море не, ќе си се вратам назад. Иш да не се погледнам со него. Нам чуреден. Шо ти избер? Мене тиквата, воја трака и кастафе. Ау, е него оној брбливиот. Да си влезам дома да не ме ден губи и денес. О, сосетке, почекај, жити Митрета, Митрејце, сега ти кажам нешто. Абре, комшија, си имам работа, друг пат ке ми кажеш, ај? Чекај ме, зашто друг пат, сега ќе ти кажам. Значи, вчера, ко се враќав јас од работа од нива, и поминува покрај куќата на Настејца. И слушам, еден пишти, Настејца, до тука бидува ушите ми... Комши, нели бев там? Нели видов? Нели знам што беше? Зошто ми кажуваш работи што ги знам? Ти бре, толку брблив човек, како те трпи таа жена ти? Ей, брблив. Ајте, немој така ми треси. И не се вели брблив, туку се вели брборлив. И уште ништо не сум ти кажал, ти одма брблив. Добро бе, за друго ќе ти кажам, ако не знаеш, еве зова не знаеш. Вчера пред да одам на работа, чај да ти кажам, пред да одам да зидам стоката, знаеш. И гледам копанката, да свидите, гледам еден смок, лоќушо се свитка, еден стар, со едни влакна на вратот, а бе, одме... Комши, ми застана работата, си отидов, ај со здравје. Ти застанала работата, дебек, јас немам работа. Еј, чудна жена. Ама чека да ти кажам, Бори. Еј, ниша си оти. Ајде да се сменим. Јајде, научам да му будувам и ти се живам како царица. Ајде се сменим. Да ги смениме, маж. Па да те видам дали ќе му го научиш да биете. Ајде. Ајде. Само така зборуваш.
Ай, не зборувај ти, што не е за зборување. Па не, вистина не е за зборување. Да. Ама така од мак. Току... Зошто па да не? Не ке морам да го слушам оној брбливион. Како меле. Вистина. А со твојот ке знам да се справам? Вистина. Па вистина. Ајде да ги смени. Ајде да ги смени. Ајде, ајде. А? Мојот ке сака. Ти кандисај го твојот, јас ке го кандисам. Што ќе го кандисувам? Ама дали ке сакаат? Како нема да сака? Помлада си, поубава си. Заменични мој гајле. Ке сака. Ајде да ги смени. Море... Само да те видам дали ќе го истреш. Море и мојот ке сака да се мени. А, само да има некој нов да го слуша како зборува, како мела. Е, ајде. Ајде да одиме и да ги кандисаме. Ајде, собери ги работите. И да си ги собериме работите, утре ти кај мене, јас кај тебе, так. Да те видим, ќе ме молиш по тебе. Аха, ме молиш аха, да ќе те молам, ќе ме молиш. Ти ми ќе купите таа работа, ајде. Па... Што пакаш, Мари? Стојанка, Стојанка. Стојанка. Стојанка, Стојанка, знам бе, Стојанка ме бендисува. Од Стојана. Кандисуваш? Кандисувам. Кандисувам и прекандисувам. Е, знае, знае. Фо ти е помлада, поуба, и знае. Доста мори, доста мори помлада ти била. И што немам еден пиштол и да земам вака динг, да ти ја расцветам таа лейката. Е, она знаела. Се знаеш ти. Бидува, и јас се кандисувам не од друготи, але оти главата моја тапан се напремори. Те учам, а ништо не ти влегува во таа црката. Ништо. Шо? Ништо. Ништо не ми. Шо мапташ? Шо стоиш тука? Ене мириса до тука, гравот ќе ти загори. Водата застоен. Аби оди работи ништо. Абе оди. Аби што не земе стап да. Цел ден да се расправаш со неа бивал. Јас Тоја не сум го чул да се разбра со жена. И таа Стојанка е и така. Ја гледам. Разбрали? Зашто де? О, ти ги смениле мажите. А, не, јас друго слушнав. Мажите си ги смениле жените. Не, ти лошо си разбрал или не киш да разбериш, оти жена може да смени маж. Не само вие да ги менувате жените. А. Слушай, како и да е, работата ќе е за приказ. Баш да видиме која од овие жените прва ќе се покае за трампата. Се си мислам за оваа Стојанка, што е назборливиот. Таа прва ќе се покае. Ама не знаеш каков најмќор има отидено. Мре, како не знам, први комши се трпа на секој ден и се жали. Како и да е. Се ирама ќе фаќаме денови, ќе гледаме што да ти кажам. Море комши, да си отидам и јас дома, оти и јас имам еден табиетлија. Ке нема со која да ме замени. Како нема бе комшивке? Појаве со мене, а? Бре. Ајде, со здравје. Тука си трпано чета, да ти докажа да иди, велам цело лозје им го беше фатила пепелница. И се лозјето почва се суши. А му бере, испрскајте го, кајте ми се. Иди кај, испрскајте го, викам, со синка ме тој не. Горе за глава, не сака да слуша, мисли по паметени од мене. И нормално лозјето почва се суши, така, чекай да седам тоа. И сега решија да го ископачат лозето. Го копале. И одеднаш, на овој крстета, му се овако, му летнало копачот, знаеш. А му се откачало железото од држалото. Вртело железото и бум по глата на сиромап на Петрета. Е, тука се нашол коле. Го знаеш коле? А коле не колејца? Е, тој, браво. Е, тој коле, ау, па за коле не сум ти кажа. Ау, лани. Не, лани. Оломна ни, пред да му се роди ова детето. Падна болен. Ама болен си го греша мел, грешо, и не може тоа скене да дуѓа на цел. И тја кога сега разбрал овој типко му треба за овој шоте да го дорите, тоа жене. Е, сеја не ке може ништо да ми прилече. Вчера Душата ми ја извади. Преку глава ми дојде и јадење, и пиење, и спиење, и работа, се ми дојде преку глава. Е, денеска,
Денеска да го видам. Што нема да му биде погодено. Ајде да видам колкава мана ќе ми најде. Јадењето го ставив во 4 саани. Едниот е жежок, едниот е студен. Едниот е солен, едниот е несолен. А и постела, и постела на две места му наместив. Е, и внатре, и надвор. Епа, каде сака, таму нека се спие. Добар ден. О, се дојде домакина. Се дојде домакина. Ми гледаш, ти си дојдов. А? Седни, седни, седни. Седни, седни, седни. Ајде, шо, шо е, мали? Шо седни, мали? Ми, јадење? А, да, јадењето. Ми, јадење, мали, и цел ден на поле. И така, така си стои. И, а, Бог да чува, бре. Ева, домакина, повели. Арно, а? Арно. Ами, таму ли се клава чинјена? Види, еве, на чинјена не ми допира до неа. На некој друг да не му клаваш да јаде. Еми, кај треба мори да јадам јас, а? Ваха да се пресегам, то ти се превиткам, ќе се удам од јадење. Не бергајле, домакине, еве, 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 по-близко. Еве, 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 скут ми го тур јадење, скут тука. Тука ли ке јадам, мори, целио ќе се накапам, лом ќе се направам. Еј, Боже, е, тука. Мерката за памети, ќе мериш тука со пети, со прсти, да знаеш каде. А? Арно. Шо е ова? Ме попари. Ме попари, ме изгорена. Гледај, јазикот црвен. Гледаш ли? Ами леп, хоќе те пукнам со ова. Леп да не сакаш, домакина. Леп, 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 идам и доле, ајде. Заборави леп. Ми со леп, да, со леп може и немаше да се попарам. Ова е жешко. Ке касне, залче? Еве, еве сега лепчето. Полеп, по... Ајде. Па, да го сечам, бре, домакина. Шо сечеш, мори? Шо е ова, мори? Шо е? Ова, шо се овие комади? За кого сечеш? Говедата ќе ги раниме? Шо е? Ај, какаве, како да направам со ова, а? Вака ли се сече леп? Ти кажа, се вратила. Која? Трпана? Не, не, не. Ова Стојанка на зборливиот. Ти, а Трпана, ич не сакала да чуе за враќање. Што да ти кажам, голема кавга настанала. И ми сега која каде? Секоја кај својот. Само тешко на Трпана. Како сакаш, кажи. Ама многу полошо е да имаш табиетлија отколку зборлив.